Пред почетокот на новата учебна година, традиционално како и секоја година во православниот храм Свети Великомачени Ѓорги во Кочаник се одржи молебен за учениците, студентите и православните работници. Дјакон Димитар Арсовски ги покани сите ученици да се помолат за успешна учебна година во сабота со почеток во 9 часот. Во сабота со почеток во 9 часот традиционално како и нели секоја година исто така и овај ќе се ослужи молебен за старт или за почеток на учебната година. Ја користам приликава да ги поканам сите ученици, студенти, наставници, професори, нели сите просветни работници кои што ќе бидат во можност да земат активно учество, да се нели да ги принесеме нашите молитви кон Бога за успешен старт на новата учебна година. Молебен за успешна учебна година се одржува во сите православни цркви во државата, каде присуствуваат голем број ученици и студенти како и просветни работници.